U imето на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Возлюбени во Христа Бога, браќа и сестри, Христос се роди! Вистина се роди! Христос се роди! Вистина се роди! Христос се роди! Вистина се роди! И ни ја донесе радоста за која што на едно место големиот богослов и философ на Светата Црква Божија од 7 век, преподобен Максим, исповедник, вели за Христа дека е единственото ново под сонце. Се друго што постои е исто. Суштински исто. Само се травестира во нови рум. Во зависност од времето и модата што владее во тоа време. Ама кога ќе копнете подлабоко, ништо ново. Се е веќе видено. Единствено, вистински ново, невидено е Христос. А тој денеска ни се роди во јаслите од Витлеемскиот ветер на начин кој што избезумува. Бидејќи таков спасител на светот и на сечовечката заедница, не можеа да замислат ниту евреите, ниту грците, тогаш најразвиените народи на планетава Земја. Евреите го замислуваат како владетел, како некој што ќе го освои сиот свет и ќе ги покори сите народи за него, од Бога избраниот народ, сето тоа да му го даде. А што виде во Христа еврејскиот народ? Смирен и кроток. Некој кој што дојде за да посее љубов во срцата човечки, да проповеда покаяние, смирение едни пред други. Некој кој што од нас бара да господариме со себе си, а не со другите и со светот околу нас. Некој кој што знаеше дека човештвото е изморено од пронајдоците на тоталитарните умови, авторите на сите можни нови светски поредоци, пројавени како такви во историјата на светот и човештвото, до ден денешен, и оние што може би допарва ќе се пројави. На таквиот човек, изморен, измалтретиран, понижен, покорен, згазен, Христос го повика да најде одмор и утеха во Христа Господ. Вие кои што сте уморни, дојдете и одморете се во мене, вели Христос. Таквиот лик на Спасителот го препознаваат како свој спасител сите вистински измори и слободни од теророт на демонизмот. Сите Христа Господа не го познаваме само како нешто што е единствено ново под сонце. Туку го познаваме и го откриваме
како единствено вистинско сонце. И тоа сонце е сонце на вистината, во која што треба да пребиваме постојано, без колебање, безкомпромисно. Зашто сите, ако забележувате, тргуваат токму со вистината. Уште во старите времења, во класичниот век, христијаните ке се поштедеа од прогони, од крвопролевање до колена, од забавите, што римската аристократија му ги приредуваше на плебсот, уживајќи во маките на христијаните кои што беа зверски убивани или од оружјата на гладиаторите, или раскинувани од челюстите на дивите зверови. Со таа вистина секогаш се тргувало, велам, а стариот Рим прв почна со таа трговија, барајќи од христијаните да го внесат Христа Господа во римскиот пантеон, кој како зграда и денеска постои во Рим, но преобразен во црква Божја. Таму се служат миси, а мисата е западна варијанта на светата богослужба. Западните христијани од секогаш на тој начин се молеле. И сега, како што ние од секогаш сме се молеле со литургиите нам знаени, ама и на западните браќа, исто така знаени и прифатливи. Христос, како еден од многуте богови, можете ли да го замислите Христа Господа на тој начин? Неможно е се разбира, бидејќи друг Бог освен Него нема. Гледајте духот на релативизмот како перфидно и подболно се провлекува под кожата на христијаните. Каква била реакцијата на првите христијани? Решителна, вон коруптивна. Веднаш на римскиот император му кажале не. Цена за нивното не беа жестоките прогони на христијани. Истата трговија ја прават новите светски императори, кои што не плаќаат за соплатата да ни ја купат душата. Истата замена ни ја нудат. Согласете се со идејата Христос да биде еден од нас. Еден од многуте богови. И ќе бидете поштедени. Прифатете ја апсолутната контрола над вас. И ќе бидете ослободени. И сега, браќи и сестри, ние, православните христијани, на таквите злокобни понуди треба да им кажеме не. И јасно е дека последицата за тоа наше не ќе биде голем. Ни малку лесна, ама перспективна. Зашто есхатолошките перспективи на човекот и на светот се неостварливи без страдание, без крстоносење. Да сета радост на светот му дојде од крстот, пееме во една литургиска песна.
Тоа е нашиот пресладок Христос, од кој што никогаш нема да се откаже. Некој по кој што копне целото човештво. Па да се сетиме на денешното свето Евангелие. Од далечните источни земји, Персија, Индија, дојдоа тројца кралеви и волсви, водени од звездата. Стигна во Витлеем јудејски, со намера, една единствена намера, да му се поклонат на вистинскиот Бог и да го даруваат Богодетето од Витлеем, носејќи 3 ковчежини, полни со злато, со ливан и со смирна. Не треба ли секој човек да постапи како тројцата волсви? Да, браќа и сестри. Но кои се нашите дарови? Потребаат ли на Христа Господа злато, платина, диаманти, долари, евра? Не, браќа и сестри. А што е тоа што му треба на Христа? Што е тоа што ќе го прими со радост како наш дар? Нашиот хитон, искаен од христијанските добродетели. Тоа ковчеже Христос го сака, го благослови, го прифаќа. Ајде тогаш, во молитвената работилница, Светата Црква Божја, со пост и со молитва, да го искаеме хитонот на безсмртност, хитонот кој што ќе го замени нашето кожно одело, како што вели Свети Максим Исповедник на друго место, со несмртното одело, кајно од несмртните и несоздадените енергии Божии и сили. И Господ на тој начин, облекувајќи не во себе, она како што Логосот пак свој го облече во телото наше, во нашата природа, да не претвори во негови малечки сонца, кои што ќе му светат на овој свет, ќе му ја даваат потребната виделина, зашто оној што по мрак оди, талка и не знае каде ќе западне. Само светлината Божја е таа, која што ни го открива патот до вечноста. Такви луѓе Господ сака. Денеска е празникот кој што повикува на таа преобразба, на таков вид на сведочење. А човекот што го сведочи Христа Господа не е човек кој што се дави во безсмисла и не знае што ќе прави со себе си. Тој човек е човекот на смислата. Човекот кој што до смислата на животот доаѓа преку дарот на создавањето. А човекот создава учејќи од оној што вистински создава ни од што, екс нихило. Во тој случај човекот творец му сотвори на Бога Творецот. Токму тој денеска во Витлеем, примајќи ја нашата природа, ни се откри целиот себе си на начин прифатлив за нас.
А за нас е припадливо се, што него доведува во прашање нашиот живот, светињата на светињите и нашата вечна иднина. Христос Бог да живее во нашите срца и секогаш одново во нив да се раѓа како во јаслите од Витлеемскиот вертеп. Амин. Христос се роди. Вистина се роди.